Враќањето во училишните клупи на децата за дел од родителите е позитивно, но кај други донесе страф од можност за ширење на коронавирусот. Реджеп Али Џапи, родител на ученик во Средното медицинско училиште во Гостивар, со реакција дека во паралелката на неговиот син има голем број ученици и како што вели не може да се одржува дистанца. По пријавувањето во просветниот инспекторат очекува институционална реакција. Во класата имат 45 души, ни 10 сантиметра нема размак. Бев савали кај инспекторатот на обрзање, барам помош. Еден да се оболи овде, сите треба во карантина. Директорот на училиштето Елба Шабази пак демантира дека во паралелките има толкав број на ученици и тврди дека протоколите се почитуваат. Во паралелките има до 35 ученици максимум, нема клас со 45 деца. Се што е во наша надлежност и можност правиме и протоколите кои се пропишани од надлежните се спроведуваат. Родители од Тетово пак кои не сакаат да зборуваат пред камера, велат дека во одделенијата на нивните деца има болни ученици, но другите продолжуваат да следат настава. Официјалните бројки на секторот за јавни дејности говорат дека само два ученика во основно образование се позитивни на COVID-19, со тоа и два класа во изолација. Оттаму велат дека се почитуваат протоколите, кои налагаат изолација само со документ за позитивен тест. Секој документуран случај на позитивна личност во класот или во училиштето не може да се дозволи да се продолжи со нивно присуство во училиштето, тие веднаш одат во изолација. Зборувам за документирани позитивни случаи. Во случај да не се тестирани луѓево или пак да не се документирани, во тој случај за таква ситуација не можам ништо да кажам, но ако тие имаат симптоми и се симптоматични со COVID-19 и во таква ситуација тие не се пропуштаат да влегуваат во училиштево. Инаку поради сериозноста на состојбата со пандемијата во Полошко и поради големиот број на средношколци кои доаѓаат и од руралните средини, наставата во средните училишта до 20 септември се одвиваше онлайн, додека основците учебната година ја започнаа со физичко присуство.